Добро вечер. Најпрво да ни се представиш. Јас сум Таля Наковски, доаѓам од Велес и имам 17 години. Навистина уживавме во твоето дело. Што точно ни отсвири? Го отсвири првото моје оро, наречено Меракоро. Дали ова Меракоро им се допадна на жири комисијата? Јас видов малку Златко се забавуваше. Така? Па затоа се вика оро, не може малце не соодветен овај амбиент ние да седиме, како да свириш некоја си, некоја сериозно дело, него свириш оро и така, едва и се доседавме. Мислам дека за малку и бакшиш ки си добиеше. Да. За малку. Ако ни свири во ов програмата нешто, може да и ќе добиеш бакшиш. Треба да се снајдиш, да ти текни. Армоника имаме, кларинет имаме, тарабука пејачки, сигурно негде пејачки. Има, кавал има, пејачки пејку. Тале, вака да ти кажам. Значи, гледам дека си работник, пошто еве додека го слушам, во што уедначено свиреше на плейбекот, беше како хорус. Колку години имаше? 17 години. 17. Три пати мери и еднаш сечи. Значи, ти веќе за свирење немаш проблем технички, но три пати да размислиш пред да го фатиш кларинетот. Значи, се е супер, годините го оправдуваат, меѓутоа за вистински да напредуваш, значи да напредуваш ова профи, многу да размислуваш. Значи, што е, што се вика, што е странско, што е нашки, што е вака, што е така, и нема да имаш проблем. Значи, не се фокусирај и општо во животот премногу на техникот, и веќе ја поседуваш, ти си супер. Секогаш се работи за вкусот, значи да го изостриш вкусот и мислам дека нема да има проблем. Сега не кажа чиво е орото, кој го правеше аранжманот, микс мастер. Музика и аранжман Александар Најдов и ово јас го стимам во студио Децибел. Голем поздрав до студио Децибел. Поздрав и од нас. Баш ме интересират, пошто Тања со кларинетист има многу повеќе искуство од тебе. Јас ке те прашував, што еден марка дома си го чува. Кларинетот Целмер или Јамаха? Буфет Крампон. Буфет. Ништо не погоди. Погоди, ништо врска. Добро, далеко не искрено, сега. Искрено, можев... Пример, на некоја снимка, кога ќе слушам, можам да го препознаам, Митко? Ти треба и в сон да го препознаеш, ти кој ќе слушаш? А тоа е многу, многу, поприлично тешко е да речам, во толку изведувачи, да слушам снимка, само аудио и да препознам дека е тој. Окей сум, мислам дека музикална сум, мислам јас. Не, добро, и ти си музикална, но и Митко е специфичен тамам. Да, сакам да те пофалам, одлична изведба. Како технички, така и сценски имаш, го имаш добиено она што го посакуваш. Ми делуваш како повозрасен малку, не знам зашто е тоа, меѓутоа малку си во предност, можам да кажам. Од научарите? Од научарите, да, веројатно. Посериозен. Не, одлично. Немам збор. Јас... Благодарам. Немам што да додам, Тања е, мислам, најкомпетентна овдека од сите нас, да кажа. Инструментот не погоди в за кларинет. Мене ми се свиѓаше, мене ми беше супер. Би те слушал на сватба, пример. Да, нема. Така? Да. Би уживал. Супер, одлично. Браво, браво. Благодарам. Се школуваш на музичко? Да, да учам средно во Штип. Во Штип? Во дома од Севнаги Михайлов. Во класата на кој професор? Иле Колев. А, голем так. Поздрав и до него. Да. Го поздравуваме професорот. Да. Супер. Се гледа дека имаш основата, тонски стоиш одлично, имаш цврстина во свирењето. Орото може би треба понатаму да внимаваш кога снимаш свој орат. Да имаат уште повеќе таа кларинетска природа. Ова некако повеќе ми личи како малку по-хармоникашко оро, отколку кларинетско, ама ти си се прилагодил одлично и го донесе така како што треба, меѓутоа може би треба малку повеќе да обрнуваш внимание по кларинетски фрази, нели, некоја таква природа. И би ти препорачал
се надевам дека слушаш. Извини, право знаеш дека композиторот е хармоникаш на рото. Па претпоставувам дека е хармоникаш и се гледа природата дека е хармоникашка на рото и тоа е дополнително тешко за него да го оцени, меѓутоа тој се снашол во улогата, затоа викам следен пат да нели да внимаваш на тоа или пак да пробаш ти да искомпонираш нешто со тоа што го можеш и би ти препорачал. Како што кажав, се надевам дека слушаш малку повеќе и постара музика, затоа што и името го носиш на Тале, на еден од нашите основоположници на музиката, народната музика, ново компонирана за кларинет, Тале Огненовски. Сепак, сите ние мора да го имаме тоа како основа, како и дел од изведувачите вечер во кои нивниот стил се темели на тоа изворно пеење, а понатаму нормално ќе го измодернизираме на некој начин до одредени до одредена мера. Така и ти, значи можеби во иднина уште повеќе да слушаш и да ги учиш тие ора како основа, нели? Сепак сме ние тука треба да си го почитуваме нашето и се разбира да се осовременуваме и да и други стилови нормално да ги негувам. Така да имаш потенцијал, имаш талент, имаш харизма, одлично изгледаш. Да. Времето е пред тебе. Ти посакувам се најубаво. Ви благодарам многу. Браво.